carefree крајот, така? На време сме денеска, ние почнуваме на моје големо задоволство од тука и почнуваме со најубавиот дел, фризурата на невестата. Ружички, детски, така, што те асоцираше во ружите на луѓето со детски дух? Па според величината на ружи веќе видите дека тие се многу што току расцветани. Значи една детска односно така, една символика за така. Нешто мало нежно и убаво. Така, имало ли до сега некој да дојде и да каже дека се чувствува млад како дете во душата и дека сака да има таква шминка и фризура на собствената венчавка? Па, у суштина да. Да, постојат такви моменти. Без разлика, мислам, искрено да кажам, значи тие никој пат не ни сакаат да се возрасни. Значи и понатаму останува така со млад дух, сепак со карактер кој што значи не може да биде во смисол да биде озбилни. Мислам да се прифаќаат некои си, ете, позиции као сега сум зрела или сега се мажам и дека треба да го заборавам детството. Значи далеко од тоа, чак мислам дека повеќето од невестите и остануваат на тоа дека се сепак внатре во душата млад. Така, значи луѓето, тоест невестите што сакаат токму ваква венчавка, што одбрале ова ваква тема за својата венчавка, треба да имаат некоја поедноставна, по нежна, така, романтична фризура, така. Така. И сега што е се однесува до шминката, јас предпоставував дека ќе видам нешто розевко за тоа што, нели, јасно. Детската боја од раѓање бебињата кога ќе се родат, кога се женски се во розово. Точно. Па веројатно и затоа одбравме нешто вакво. Ајде да продискутираме малку шминката. Пастелни, розаво, повеќе кон розаво кон пинк. Нормално розеви усни. А тенот, сега мислам да се избориме реално, бидејќи е лето и бидејќи овој модел веќе има добиено тен од сончање, затоа идатме, значи, сепак со една топла нијанса која што е негдека од розово, но кон праска, значи една топла нијанса. Така, и на крајот заокружуваме се на секоја ќе биде е совршено. Ти благодарам многу, јас ќе заокружам шминки и фризура веќе одбрани. Е, сега наредно, каква венчаница одговара на ваква фризура според тебе? Се знае дека треба целата да биде, значи може да биде деколтирана, отворена, да завршува со чипки. Не мора да значи дека не може пак да биде едноставна, значи рамна, но во секој случај деталите од косата, значи со овие ситни мали цветови, сепак така, мислам, треба да биде застапени на венчаницата. Мора ли да биде бела? Не, во никој случај не мора да значи дека треба да биде бела. Може да постојат, значи да бидат било која нијанса, но сепак да оди кон пастелни бои кои што во секој случај значи се уврстуваат во светлите тонови. Така, ете тоа и ние го велиме. Зошто венчаницата мора да биде бела, па и не мора да биде. Го следиме прилогот и виднаш потоа венчаници инспирирани од приказните на Дизни. Ти благодарам многу и се гледаме наредната недела. Чао, чао.